Не ми го чепкајте мојот народ од турска националност. Со мене ќе си имате работа. Со мене. Сакам да знаете, последната капка крв да ми е, последниот денар, сѐ што имам ќе дадам за ваша заштита. Сѐ што имам до крај. Сѐ. Не може моето дете да има подобар живот од ова дете. Имат исти живот, иста вредност. Јас сум човек верник. Голем дел и од вас сте големи верници. Вечерва зборувам пред мојата православна црква и пред вашата џамија. Сакам вечерва да знаете дека продолжуваме заедно да градиме инфраструктура. До последната куќа ќе нема да има повеќе кал. Секаде ќе има нов асфалт и нови тротоари и нови цементирани улици. До последната куќа. Следува Бошко Буха со нова цементирана улица. Секаде ќе има и канализација. Да, и на турските гробишта горе. И водовод, и канализација, и нов пат. Цело маало, цело маало ќе биде урбано уредено. На ободниот канал кој што ќе го градиме, повеќе ќе нема наноси од вода. Тогаш ќе имаме и нови улици, нови тротоари, нови канделабри, клупи. Ви ветувам дека ќе правиме нови детски игралишта за најмладите. Ќе отвориме и детска градинка за децата од турска националност. Ќе отвориме и нови училишта. Ќе одиме напред. Турското маало има уште малку инвестиции од инфраструктура. Ќе имат сите водовод, фекална канализација, атмосферска канализација, убави улици, убави патишта. Сакам да зборуваме за модерни, убави вредности, за детски градинки, за објекти за културата, да ја практикуваме муслиманската вероисповед, да ја негуваме заедничкиот соживот, да се трудиме повеќе деца да ни одат на факултет,